Затоа и немој сега таму кога ќе отидете со брат ти да сте се расправале пред нотарот. Значи се договоривме, куќата ќе си ја препишеме на брат ти. А јас? Зашто на бато? Зашто брат ти има машко дете, он е машко. А јас да се снаоѓам, а? Абе ти, злато, си снаодлива, ти си од малецка снаодлива, сега ајде не зафркавај. Да бе, така е тоа. Јас ќе ти помагам што и да треба, знаеш дека јас секогаш сум се залагал за тебе. Не, мама се залагала. Добре да така бевме, да, мајка ти за тебе, јас за брат ти, да. А што, за мене значи ништо, а? Абе, како ништо, како ништо? Еве југото, за да биде фер, југото на тебе, може? Југото не ни работи, не ни пали, тато. Е, пали, како не пали, ајде малце на гурање, ти кој што си сега попраена со ова празнициве, таман ќе ти дојде, татичко. Ајде сега, ајде немој да се љутиш. И зашто плачеш сега? Со бато све се договаравме дека кога ќе умрете, како да си ги поделиме работите. Абе, тато, јас знам дека вие не сте алчни деца, ич. Значи, ќе си се договориме, све си е ствар на договор. Ајде, ајде сега искочај од кола.